ЕСМГ ги комплетираше тимовите на ново формираните три фирми, во нив и ќерката на собранискиот спикер Тала Џафери. Сега државните електрани можат да се јават на владиниот повик преку кој ќе се бара нова компанија, која ќе ги грее Скопјани од октомври. На страната на централниот регистар стои дека трите субјекти, ЕСМ снабдување, дистрибуција и производство, се основани на 29 јули со основачки влог од над 300 000 евра и се во државна собственост. Директор на фирмата ЕСМ снабдување со топлина е впишан Месут Јакупи, поранешен шеф на изборниот штаб на ДУИ во Скопско Студеничани. Со надзорниот одбор на оваа фирма ќе председава Петар Петровски од Битола, а членови се Бесиана Џафери Бекири, ќерка на спикерот на собранието Џафери, и Зорица Гиовска. Со фирмата ЕСМ дистрибуција на топлина ќе директорува битолчанката Менка Јовановска. За членови на надзорниот одбор се избрани Александра Мароевич, Џевид Ковачи и Билјана Николова, сите од Скопје. Со најважната фирма ЕСМ производство на топлина ќе управува Златко Пиперковски, кој минатата година беше разрешен од директор на РЕК Осломеј. Членови пак во надзорниот одбор се Сонја Стефановска и Љупчо Кижевски, двајцата од Скопје, и Валбона Халили од Кичево. Оваа компанија ќе има задача да набави газ за околу 60.000 домакинства кои се греат на парно. Името на ќерката на Џафери привлече најмногу внимание во јавноста, пошто од ЕСМ објаснуваат дека Бесиана Џафери е вработена како правник во секторот за развој на инвестиции и член на надзор на едно од дуелите. Во текот на изминатата грејна сезона, вклучена беше во работни задачи при процесот на менаџирање на БЕК од страна на АД ЕСМ, кои задачи ги изврши на највисоко професионално ниво, како впрочем и сите други споменати вработени. Пред извесно време и директорот на ЕСМ Ковачевски рече дека ако државните електрани го преземат грејењето, за извршување на сите активности ќе се користат луѓето во ЕСМ, ќе се зема кадари од БЕК поради нивната стручност, а ако има потреба ќе бидат вработени и нови лица. Инако ЕСМ доби насоки од државата да формира три нови фирми за да може да се јави на повикот за избор на нов снабдувач со парно, откако пред извесно време БЕК ги изгуби трите лиценци. Додека не се најде нов снабдувач, БЕК има обврска да ги врши сите активности, но без разлика кој ќе го врши работењето на БЕК, останува отворено прашањето дали ќе има од каде и кога ќе се набави потребниот газ.